Сѐ е подготвено за старт. Вечерва во 20 часот, 12-ти пат по ред, Штипјани и гостите ќе се насладуваат со најпознатиот штипски бренд, Пастрмалијата. Во исто време, на оваа бина, звучни имиња од македонската и некогашната југословенска музичка естрада ќе ги забавуваат сите оние кои вечерва ќе бидат тука. На сцена од 20 часот ќе започне најнапред Кристина Арнаудова, по неа во 21 часот и официјалното отворање на Пастрмалијадата, со сечење на џиновската пастрмалија и обраќање на градоначалникот на Штип Благој Бочварски. И потоа следуваат Влатко Стефановски трио, Дани и за вечерва Ван Гог, београдската група Ван Гог. Преостанатите два дена се резервирани исто така за познати музички ѕвезди, тргнувајќи од нашите Зоран Илиев и Јоце Панов. Програмата исто така започнува од 20 часот, за главна ѕвезда во сабота да биде Северина од Хрватска. И во недела, последната вечер од Пастрмалијада 2018-та, ќе биде резервирана за Либеро Бенд од 8 часот, потоа настапуваат Мирза Селимовиќ и како последни Амадеус Бенд од Белград. Дека интерес за Пастрмалијадата е навистина огромен, ги потврдуваат најавите за посета на гости од соседните земји. Сите кои овие денови ќе бидат тука ќе можат од 30 штанда на исто толку гостители од Штип да се забавуваат и уживаат во незаборавниот вкус на пастрмалијата. Пастрмалии ќе се продаваат по унифицирана цена, 120 денари, унифициран облик и форма, 220 грама тесто, 150 грама месо. Очекуваме квалитетот да биде на ниво, затоа што во основа ова е промоција и славење на нашиот бренд Пастрмалија. За разлика од претходните изданија на Пастрмалијадата, годинава се иземени придружните активности како трката на келнери и натпреварот во брзо јадење на пастрмалија. Меѓутоа, напоменува организаторот, тоа ќе се надомести со богата музичка програма.